Почитувани представеници на медиумите, добар ден. Чест ми е и задоволство што Интернационалниот фолклорен фестивал годинава проставува децени од своето постоење и денес представува репер за квалитетна и привлечна културна манифестација во Македонија, во Европа и во светот. Со огромно задоволство би сакал во името на организационниот одбор да ви известам дека овој голем јубилеј на фестивалот ќе го прославиме со вкупно 19 фолклорни ансамбли, од кои 9 се гости од странство. Во чест на нашиот јубилеј, 10 години постоење, на сцената во Ладинскиот парк, како и на сцените во следните општини Кавадарци и Свети Николе, ќе настапат нашите македонски ансамбли во друштво на гости од Турција, од каде ни доаѓаат 2 ансамбла, Србија, од каде исто така ни гостуваат 2 ансамбли, Литванија, Украина, Босна, Романија и Полска. Од Македонија ќе настапат националната установа Танец, ансамблот Македонија и Енијол од Скопје, Јанко Григоров од Свети Николе, Тиквеш од Кавадарци и велешките ансамбли Керамичар, Вила Зора, Колене Делковски, Распејани Велешени и Распејани Пензионери. Подготвуваме и дополнителни изненадувања за граѓаните. Верувам дека со оваа богата понуда и со програмата која представува сплет од најубавите фолклорни бисери на народите во овие 5 фестивалски денови, и вечери ќе уживаме во колоритот на Велешките улици, во песната и играта, издигната над луѓето и над границите. Свеченото отварање на фестивалот ќе се случи во вторник на 25 јуни со почеток во 20:30 часот во амфитеаторот во Младинскиот парк. Ги поканувам граѓаните пред почетокот на фестивалот да го прослават традиционалното дефиле и како секогаш добри домаќини да ги поздрават учесниците на фестивалот. Дефилето во 19:30 часот ќе започне од ученичкиот дом Лазар Лазаревски, учениците ќе се движат кон Трговскиот центар, улицата Благој Ѓорев, улицата 8 Септември, се до споменикот на Велешките и Линденци, каде свртуваат и назад по улицата Алексо Димниевски се упатуваат кон амфитеаторот во Младинскиот парк. Како и во претходните години, и овој пат фестивалот со собствени средства го организира Општина Велес. Министерството за култура го помогна фестивалот со 60.000 денари, а како и секогаш и на ова јубилејно издание имаме помагатели и спонзори. Голем помагател на фестивалот е Средношколскиот дом Лазар Лазаревски, каде ги сместуваме странските учесници. Благодарност до менеджментот на домот, што еве до сега 10-та година поред, услугите што ги користиме ги наплаќа по минимална цена. Почитувани представници на медиумите, кои се докажавте како вистински пријатели на фестивалот, чувствувам огромна радост што можам да ви информирам дека десега во рамките на Интернационалниот фолклорен фестивал покрај нашите настапи 55 странски ансамбли од 19 земји со над 2000 учесници. Им благодарам на членовите на организационниот одбор кој од 2009 година се во овој состав. Им благодарам на градоначалникот и Советот на Обштината, на сите поединци, организации и компании што се вградија себе си во оваа импозантна бројка и што не задолжија уште повеќе да работиме на создавање на цел свет во Велес. Голема благодарност упатувам и до вас, почитувани представници на медиумите, за вашата досегашна поддршка на овој значаен културен настан. Почитувани граѓани, ве поканувам во овие летни ноќи на уште едно големо патување низ димензиите на фолклорот, зашто токму овде кај нас се слева музиката на светот, најголемиот аманет на народите.